Добар ден на сите. Јас ви благодарам што дојдовте и што сте дел од акцијата Мала радост на сите медиуми од Штип кои што го покриваат и регионот. Универзитетот Гоце Делчев втора година поред ја организира оваа новогодишна акција Мала радост, во која што оваа година собиравме средства за лична хигиена, наменети за Искра. И баш ни е драго што многу студенти, многу вработени се одзваа на акцијата и донираа средства за лична хигиена. На сите кампуси на универзитетот, исто така и во дисперзираните центри на УГД, собиравме средства за лична хигиена, при што горди сме на тоа што дечињата во предновогодишниот период ќе бидат израдувани од УГД со донации, кои што нема да застанат овде, бидејќи охрабрени од фактот дека нашите студенти и вработените на универзитетот, кој што е една голема институција во Штип, можат и сакаат да донираат, имаат големо срце, ние ќе продолжиме во таков дух хуманитарен да собираме средства. Ја користам можноста да упатам голема благодарност до вработените на УГД Гоце Делчев по повод донацијата што ни е врачена на денешниот ден во хигиенски средства за нашите ученици. Инаку, како информација, во училиштето голем дел од учениците се болни од грип, знаете дека е сезона на грип, и заради тоа голем дел од нив веќе се заминати дома. Меѓутоа, службите на училиштето уредно ќе ја примат донацијата и уредно ќе ја поделат на почеток од второто полугодие, кога учениците масовно ќе се вратат во училиштните клупи. Колку деца недостасуваат? Па, ние спомнав дека бројката е многу голема на скоростите, за минуто останало уште две дечиња во поблемните часови ќе заминат и тие дома. Што значи ова донација за овие дечиња? Ова донација многу ни значи и воедно упатувам апел и до другите институции, и државни, и приватни, да го следат овој пример на УГД и многу примери од други компании кои што донират за нашето училиште, бидејќи во неколку наврати имам споменато дека нашите ученици претежно потекнуваат од рурално и социјално загрозени семејства, така да секоја помош од било каква природа, а посебно од хигиенски средства, е добро дојдена.